Во огромен број на случаи, мора да кажам дека граѓаните, пациентите даваат податоци. И во однос на контактите, и во однос на тоа каде се случил тој собир, на некој начин признаваат дека сепак не се придржувале до правилата, до препораките кои што преку Комисијата за заразни болести и Министерството за здравство ги носи владата. Но, има и навистина голем број на граѓани кои што не соработуваат. И сега на терен со проблеми се соочуваат епидемиолозите. Прават интервју на некој заразен и за контактите кои што ги имал заразениот. Ниту дава точно име и презиме, ниту точен телефонски број, ниту пак точна адреса. И на тој начин сме оневозможени да стигнеме до вистинските контакти, внимавајте, луѓе кои што може да се носители на вирусот и во овој момент ја шират болеста.